Владата со петиот пакет антикризни мерки да ги врати картичките купувај домашно. За граѓаните државната помош да ја трошат на домашни производи, бара групацијата за место при Стопанската комора. Велат четвртиот пакет мерки не ги дал очекуваните ефекти, оти помошта граѓаните може да ја трошат за што сакаат. Алармираат дека тоа ќе се случи со петиот пакет ако парите не се насочат правилно. Кажуваме дека првите мерки, иако помали, или беа првични, беа подобри и поефикасни и им помогна далеко повеќе на домашните компании, пред се за зголемување на домашната потрошувачка, како резултат на правилното насочување на населението кон потрошувачката на домашните производи. За разлика од предходната, односно минатата четврта мерка, воопшто не даде резултати и покрај потрошените значителни средства. Граѓаните се помалку купуваат месо. Од групацијата велат тоа се должи на падот на куповната моќ на населението. Ковид кризата пак со тоа што не работеа хотелите и рестораните предизвикала предвреме вишоци на свежо свинско месо. Е резултат веќе и на последиците од минатата година од ковид, неработење на хотели, ресторани, кафани, намалена потрошувачка, сите се дома и веќе дојде до едно благо нарушување на пазарот и појава на тој вишок пред време. Ковид кризата донела пад во прехранбената индустрија од 20%. Од комората апелираат на помош од владата да ја стимулира домашната потрошувачка. Петиот сет мерки пак се уште не е готов. Денеска беше на разгледување пред работодавачите и синдикатите на Економско-социјалниот совет.